Нишани. И да видиме што направи. Нишани, ој снимај го ти. А да видиме како ти гаѓа. Така му домби чики. А го погоре, добро, болу. Го погоре, малце погоре, ај уште еднаш. You gotta pull it back. Не? Погоре малце. Сега многу горе, дај на линда сега една. Пак за глад. Не дам за ме. Шест. Подмо. Нишани. Добро си. Виде кај имам на? Не. Мам ли ше една напразна. Треба ово да го подмачка лампа, го подмачкува. Треба да го подмачка лампа. Ово не е пукан. Ще да ойл апа? Не, you gotta clean him. Yeah. Треба да се изчисти. Да се подмачка, ове две години не е пукан.